Рускиот председател Владимир Путин е заштитен од новиот коронавирус со посебен тунел за дезинфекција, преку кој мора да мине секој кој доаѓа да ја посети неговата резиденција во близина на Москва. Специјалниот тунел е изграден од руска компанија, а е поставен во официјалната резиденција на Путин во Ново Огарјово. Снимка од тунелот објавиле руски агенции, а на неа се прикажани лица со заштитни маски кои минуваат низ него, додека средства за дезинфекција ги прскаат од таванот и од страната. Светската здравствена организација како одлична вест го поздрави резултатот од првото клиничко испитување, што покажува дека ефтиниот и широко распространет стероид дексаметазон може да помогне да се спасат тешко болните пациенти од коронавирусот. Ова е прва терапија за која се покажа дека ја намалува смртноста кај пациенти со COVID-19 кои се наоѓаат на кислород или на вештачка вентилација, изјави доцна синоќа генералниот директор на СЗО Тедрос Аданом. Ова е одлична вест и честитки до владата на Велика Британија, Универзитетот Оксфорд и многуте болници и пациенти во Велика Британија, кои придонесоа за научниот продор што спасува животи, дополни Тедрос. Истражувачите ги споделија првите заклучоци за резултатот со Светската здравствена организација и надлежните известуваат дека се радуваат за целосната анализа на податоци во наредните денови. Пекинг повторно воведува строги рестриктивни мерки поради новиот бран на коронавирусот, а властите апелираат до граѓаните да не ги напуштаат своите домови. Сите основни и средни училишта ќе бидат затворени, а учениците ќе продолжат со настава од дома. Универзитетите исто така се затвораат, како и сите забавни и спортски објекти. Ситуацијата со вирусот во градот се оценува за сериозна. Пред неколку денови, на еден од најголемите пазари во градот било откриено ново жариште на коронавирусот. Представник на главниот град изјави дека сите ново откриени носители на коронавирусот го посетиле Кванташкиот пазар, а представниците на округот Венгтај кажа дека заради предпазливост целосно изолирале 11 населби околу пазарот. Во Пекинг вчера беа регистрирани нови 27 заразени со COVID-19, по два месеца кога немаше ниту еден случај на заболување.